кој што содржа со оваа одлука, а правилникот ќе биде накнадно доставен до вас како совет на донесување. Така да вие во неколку наврати ќе бидете запознавани со целиот процес на одлучување во ова. Меѓутоа, ова е технички, затоа што пред вас материјалите ги имате како одлука, предлагачи, одлука со пет члена. Во овој член четврти правиме техничка измена, ставаме место одлука правилник, а тој правилник ќе биде донесен од ваша страна, како што е наведено во точка. Потоа ќе дадам подетално објаснување за самиот проект. Последниот квартал, октомври, декември. Ви благодарам на вас. Повелете, дали имаме други пријави? Колкава е загубата, директоре, што ја завршувате оваа година? Околу 3 милиони и 600 денари. Е загуба. Тоа е од амортизација плюс за новите вработувања што сме имале потреба заради отворање на пазарот за стари работи во влак и пазарот на големо. А ги Тоа се новините кои ги стави пазар. Да дадеме едно барем објаснување, ова е целата, подетално ќе бидете, затоа што ќе има уште две точки кои што ќе ги разгледуваме од страна на Совет. Ајде вака нешто околу промена на работа. Ми се чини дека напредниот состав на Совет од 2010 година Промени на работа ви критикуваат внатре, значи дека нема промени во работа. Конкретно, како Дали се согласувате или во вашето претпријатие? Дали се согласувате или, значи, еве, имате Меморандум за соработка. Пошто бројките што кажуваат нешто сосема друго, нешто кажуваат. И ова е веќе еден процес од години кој што функционира во општина Куманово, меѓутоа некако На што се должи има доволен одзив или заинтересираност Првата беше стручните совети од станарите на колективните за прифаќање на овој проект, каде што сесамот беше поддржан од страна на општина Куманово. Ова е последен обид што се обидуваме да направиме некоја заинтересираност, посебно во централното градско подрачје, за да влезат во овој процес на реализација на проектот. Накратко, што се однесува: енергетска ефикасност, заштита на фасадите, односно обновување на фасадите на објектите на стамбените колективни згради, посебно во централно градско подрачје, каде што Хабитат УСА имаат обезбедено средства за кредитирање, не за покланяње, значи не е поклон, каде што би се дало, тука во правилникот, потоа ќе ви биде и објаснето подетално, со камата од 1%, каде што никаде нема таква позајмица од 1% на 10 години, за да можат станарите да ги вратат тие средства, каде што со заштеда на енергија, всушност ќе враќаат и ратата која што ќе ја плаќаат за реализирање. Кој ќе биде периодот? Подетално ќе бидете запознаени, значи, ова е обид да се Така. Нешто за ценовник на услуги, еве, дали ќе има некоја промена во однос на тоа? Дали ќе се променат цените, ќе се зголемат, ќе се намалат или исти ќе си останат? Стамбени објекти кои што се заинтересирани, а ќе одговорат на правилата, критериумите кои што ќе бидат дефинирани во правилникот, кој што ќе биде заеднички дефиниран нас како администрација, предложен пред вас како совет. Нашите цени во интерес на зачувување на Колку е најевтино за најскапо за закуп на 200 и други стамбени згради, меѓутоа и онолку колку што имаме на располагање финансиски средства, да не мора. Спомнавте, спомнаа дека има три категории, вие кажавте дека има четири. Дефинитивно колку категории има? Три категории има, плюс една категорија, Кажавте дека работите во супер позитива, а сепак прикажувате загуба. На што се должи тоа? Благодарам, председател. Сакам да се јавам. Добро. Многу малку на сите е јасно што е тоа што се случува со овој проект. Дознавме дека трае од 2010 година. Тоа што беше од дивото продавање на тоа што се Куманово. Не само на нас советниците, туку и на граѓаните на Куманово. А сега е сосема друга службата. Колку вработени имате моментално во Луѓето кои сега се мачат додека да ни објаснат што се Имамо 50 вработени во нашата фирма. Можеби многу подобро е да се снимат една реклама која ќе ја гледаме секојдневно на телевизиите на град Куманово. Па таму да ни објаснат како сме први во Република Македонија, како вакви кредити со 1% каматна стапка која нема никаде во светот, дека сме први во Европа, можеби и пошироко. Продавачите и од граѓаните се жалат на хигиената на пазарот во Долна Појлер. Велат дека сабота е сточен пазар, понедела веќе се продаваат стари работи и реагираат, значи, на хигиената и на условите што ги има таму, што ќе ги земете за изградба, односно за колективно, за една енергетска ефикасност на колективно домување, па ќе направиме едно јавно изрекување кои се тие згради, па ќе чекаат на ред, па ќе ги доделиме. Па потоа, кога тоа се ќе се случи, потоа натаму, нема соодветни услови за продавачи на јајца, на сирење. Понатамошните А што е за фрижидери, еве, на пример, за сирења, за такви работи? Дали планирате понатаму да Има една реклама во која ќе добијат се.